Добро вечер. Речиси со брзина на светлината се менуваат работите во Македонија, но не во насока на некаква позитивна разрешница, туку напротив. Иако завчера, кога го договарав ова интервју со мојот вечерашен гост, клучната дилема беше дали опозицијскиот СДСМ ќе успее на очигледните назнаки и притисоци да излезе на избори покрај најавата на бојкот, од вчера по аболицијата од страна на председателот Иванов, прашањето е чуму година преговори, разговори и институционални натегања, ако со еден правно контроверзен потек, председателот Ѓорѓе Иванов успеа да сруши се. Пред се еден од главните столбови на договорот од Пржино, а тоа е работата на специјалното јавно обвинителство. Многу дилеми и прашања се отвараат од тука со многу нова перспектива за еден нов заплет на политичката криза. А за сите тие дилеми вечерва мој гостин е лидерот на опозицијскиот СДСМ Зоран Заев. Добро вечер и добре дојдовте во Топ тема, сега и официјално по онаа најава во Дневникот. Добро ве најдов, поздрав до сите гледачи. Дали и официјално, формално со било каков писмо или официјално обраќање ќе ја отфрлите милоста од председателот Иванов? Начините на кои што ќе постапам се два. Едно е да го вратам дописот кој што треба да го добијам сигурно и лично, како што барем знам по процедура, ќе го вратам веднаш во кабинетот на господинот Иванов. И вториот дел е на 19 имам судење, на 21 имам судење, на 3 мај имам судење, јас ќе се појавам на судските рочишта. Меѓутоа очигледно е дека тие нема да бидат закажани. Јас се надевам дека дотогаш ќе се изнеде правен механизам оваа незаконита и неуставна одлука да биде укината и буквално да секој одговара доколку се потврди дека е виновен или секој да ја докаже својата невиност доколку постојат докази за неговата невиност. Два потега имавте досега. Првиот, мора да ги поделиме терминзите. Првиот беше до вчера, кога повикавте на сеопшта мобилизација на здружување на сите предсе опозицијски партии околу платформата за Македонија, со намера да ги спречите изборите или својот глас да го искажете со неучество на изборите. Од вчера, а и денеска повикувате на протест, отпор и против одлуката на Иванов. Меѓутоа, Зоран Заев вечерва е во студиото на Телма, не е на протести, а протести надвор има. Зошто? Таму е Радмила Шекеринска, заради тоа што секако многу се значени граѓаните што се охрабрени да бидат на протести, а синок е бев на овие протести веднаш после завршувањето на ова мое гостување овде во Топ тема, ќе одам на протестите. Јас горам во желбата да протестирам заради тоа што сум длабоко вклучен во целиот овој процес. Јас сум човекот кој што уште 2014 година есента реков за 3 дена Груевски треба да си даде оставка. И јас сум истиот човек кој што сака да покаже конструктивност во наша мала Македонија, да заштедиме се што не треба да оди колатерална штета поради тоа што некоја криминална банда си дозволила да окупира државата. Покрај проектот Вистината за Македонија ние бевме овде конструктивниот партнер и во очите на граѓаните и во очите на меѓународната заедница која што се труди искрено да ја помогне на Македонија. Секако СДСМ кога ќе го организира протестот, тоа ќе биде по сите аршини и по сите законски дозволени средства, договори склучени со превозните компании, директно ангажманот на автобусите и сите превозни средства за да ги повикаме и сите граѓани да учествуваат од цела Македонија на протестот. Ние веруваме дека протести треба да има. Ова е веќе кулминација. Ова е државен удар, ова е начин, на најелегантен начин да се погреба договорот од Пржино, во кој што сите толку многу полагавме надеж, секако не до крај задоволни, и ние како опозиција можеби и власта, но тоа беше единствениот начин Македонија да излезе од кризата. Од тој аспект, протестите повеќе никој не може да ги спречи. И нешто ќе треба да ги спречи, туку ние ги мотивираме. Нека излезат сите граѓани до ден денеска ги повикувам. При тоа ќе ја тераме и платформата, нашето обединување заедно сите за демократска Македонија, каде што ќе се бориме за регуларни, фери демократски избори, за враќање на правната држава, за борба за правда и правичност за секој, за деполитизација на институциите, за еднаквост и рамноправност на сите граѓани пред устав и пред закон. И тоа е борбата која што опозицијата е повикана да ја води и ќе продолжи и да ја води и да ја предводи.
Што значи тоа говорење во едно време СДСМ ќе организира протести така како што треба? Не сте спремни во овој момент? Не, на нас не требат организацијска поставеност согласно закон, да ги исклучиме неопходните договори, да ги платиме превозните средства кои што ќе сакаме да ги ангажираме, за да го повикаме секој оној граѓанин кој што сака да дојде да протестира, а ние кои што го повикуваме да му обезбедиме услови тој да дојде да протестира. А овие протести по друга основа беа најавени од граѓанските организации, сега само кулминираа со дополнителни причини. Јас знам дека нивните протести беа закажени пред се заради испраќање на порака да не се распишат изборите на 15 јуни заради тоа што не се исполнети минимум условите за кои што многу зборуваме, и приклучувајќи се на овие протести, ние сакаме само да останеме конзистентни на нашите ставови и вербата во која што веруваме. Да, но ако неформалниот граѓански сектор, ако граѓаните организирани преку социјалните мрежи успеваат преку ноќ да ја променат и агендата, рековте, протестите беа за да се испрати протест и глас на несогласување за распишувањето на изборите, но сега веќе барањата се сосема поинаку. Ако тие успеваат да се преорганизираат, како тоа не му успева на СДСМ? Зарем сето ова искуство од изминатава година и ова влегување во таа платформа не значи дека треба однапред да сте подготвени за сите следничи? Ние сме подготвени, но секако сме внимателни и легалисти го почитуваме законот. Не смееме да си дозволиме незаконски чекори, брзајќи и итајќи во одредени работи. Социјалдемократскиот сојуз е 3 пати посилна на терен од ВМРО-ДПМН поради своите партиски структури од местните штабови, општинските штабови, централниот штаб, по вертикалната поставеност, случувајќи ги овде и регионалните штабови. ВМРО-ДПМН функционира само преку јавната администрација. Да, но за вечерва имаме информации дека дузина автобуси стојат на готов низ цела Македонија за да се приклучат на протестот што ГДОМ го организира пред собранието, а вие велите дека уште немате склучени договори со превозници. Не само договорите, значи не брзаме во делот на постапката заради тоа што сакаме да го испочитуваме исто така невладиниот сектор. Тие веќе имаат организирано, тоа ни дава форма да добро се организираме и настапиме на протести. Не е суштината самите договори со превозниците и превозните компании, тоа може да се направи реално за 24 часа и да се организира така да димензионираме точен термин, каде што тоа би било масовно, каде што луѓето би можеле да дојдат, вклучувајќи и од внатрешноста, во специјално избран период, каде што секој ќе може да биде ем присутен, ем да протестира и изрази својата волја. Вчера мислам дека бевте и директно прашан кога ќе престанете да се сликате и ќе преземете нешто. Знаете како, Социјалдемократскиот сојуз е и совеста на ова општество покрај коректив на власта и главен критичар на власта. Ние сакаме да испратиме пораки дека сме поразлични од нив. И токму од тој аспект, нашето однесување мора да биде државотворно. Ние не смееме да си дозволиме да повикаме на напад на полицајците. Како што реков, тие полицајци се нашите браќа, нашите роднини, нашите комшии, нашите пријатели, и тие не се виновни за оваа криза. Тие мора да се извршуваат својата функција професионално и согласно полициските стандарди. Наша цел не е да ги нападнеме полицајците или да го уништиме имотот на граѓаните на Македонија или некоја државна институција. Се во соодветно време ќе биде организирано онака како што сакаме и да ја проектираме иднината на Република Македонија. Насилниците се во власт. Насилството го направија по сите можни институции. Го урнисаа уставот на државата. Ги урнисаа законите. Мафија ја има окупирано нашата држава. Што треба сега и ние од другата страна да бидеме пресликани како ВМРО-ДПМН во делот на насилството? Не веруваме ние во насилството и веруваме во сите други можни механизми кои што ни стојат на располагање за да падне конечно овој режим. Се чини дека нешто друго се случува на терен. Јас реков во најавата дека ова интервју го договаравме завчера и не го одложивме. Меѓутоа тука ќе мораме да отидеме пред во центарот на Скопје. Нашиот репортер Павле Беловски јавува и за известни нереди на протестите. Павле, каде се наоѓаш и што се случува во моментов?
се наоѓам точно на 2 метри од Народната канцеларија каде се рушат сите стакла. Значи демонстрантите, група од неколку илјади луѓе фрлаат со тврди предмети, со камења, со шишиња и искршат без малку сите стакла на Народната канцеларија. Групата дојде од пред специјалното јавно обвинителство каде што му даде подршка, протестира против аболицијата на 50 лица на страна на председателот на државата. Значи овде е од време на време тензично, групата е застанат овде, не може да оди кон собрание како што беше првичната цел, бидејќи има кордон од полиција која не дозволува да се сретнат двете групи, односно онаа која е против аболицијата и онаа група која што протестира пред седиштето на партијата. Значи во организација овде е граѓанската асоциација протестира, која најави протест уште пред 2 дена и излезе со едно барање. А тоа беше да се запре процесот на организирање избори на 5 јуни, односно распишување избори. А сега ги додаде уште двете барања: оставка на председателот Ѓорѓе Иванов и формирање на експертска влада, која ќе може да организира демократски, кредибилни, слободни избори и они како што велат нема да ги штити властодржците и политичарите да избегнат затворските казни. Овие, значи, пак ќе повторам, се наоѓаме на само неколку метри од каде што паѓаат стаклата на Народната канцеларија на правобранителот. Има мал број полиција, демонстрантите не обидуваат да се судрат со полицајците, дури нема да има навредливи зборови кон нив. Единствените пароли и извици се нема правда, нема мир. Можеме да забележиме и од колкава е групата и од кадарот. Овде дали имаш нешто дополнително да прашаш што се случува овде и како се одвива протестот? Тема секако, доколку има некаква нова ескалација, го очекуваме и твоето јавување и јавувањето на колегата Петар Клинчарски, кој е од другата страна на само 500 метри, каде пак протестираат приврзаници на движењето Дом за движењето за одбрана на Македонија. Тие протестираат против тоа што председателот Ѓорѓе Иванов со општиот акт за аболиција ги аболицираше и Зоран Верушевски и мојот гост, вечерашен гостин, господинот Зоран Заев. Господине Заев, она што се случува е на само двете групи се на неполни 500 метри, ги делат 2 кордона полицајци. Очигледно гневот е голем. Постои ли опасност од излевање на тој гнев кој веќе се излева во форма на уништување на Народната канцеларија на председателот, меѓутоа постои ли она поголема опасност од која што сите стравуваат, а тоа е да се случи народ против народ, бидејќи имаме две групи со две спротиставени цели? Јас затоа апелирам за ненасилство. Не може нашиот народ да се судри со нашиот народ. Граѓаните со граѓаните. Тоа е недозволиво. Иако причините за гнев се огромни. Апелирам до оние граѓани предводени од Дом да дефинираат зошто протестираат. Каде е нивниот лидер Никола Груевски да се огради? Тие протестира против аболицијата за вас и за господинот Верушевски, иако гледаме дека тука има аболицирани и за многу повеќе. Еве министерот Миле Јанакиевски за 16 дела, Протугер за 5, вие Верушевски сте за по 2. Гордана Јанкуловска за 13 и така Никола Груевски за 5, Сашо Мјалков за 6 и така натаму и така натаму. Ова е дрскост и безобразие. Против што протестират луѓето? Против Ѓорѓи Иванов, кој што Никола Груевски го постави да ја врши функцијата председател на државата. Против што протестираат, нека се изјасни Никола Груевски. Да не дозволат, овие се наши граѓани, тие не се виновни, тие се само изманипулирани и им се заканува дека ќе избркат од работа ако не дојдат на ваквите протести. Тоа се случува цел ден преку овие СМС пораки кои што нивните директори и претпоставени ги праќаат до вработените во јавната администрација во функција на ова, како што викаме, разграничување на партијата од државата, како важен услов за регуларни избори. Тие не треба да бидат вовлечени во бранење на криминалците. Се работи за Македонија. Го повикувам Никола Груевски да се огради од оваа аболиција, да ја врати таа аболиција. Ги повикувам сите високи функционери на ВМРО-ДПМН да се приклучат кон актот за импичмент, за понесување на одговорност за Ѓорѓи Иванов.
Само на тој начин ќе докажат пред овие граѓани за кои што протестираат пред водениот наводно ГДОМ, а ВМРО-ДПМН не ги организира, да не подлегнуваат, се работи за нашата заедничка Македонија. Не ни треба тоа. Не може власта да протестира. Против што протестира? Апелирам да се ја чува државата. Таа ни е најголемата партија. Македонија ни е најголемата партија на сите. И од тој аспект да не бидат вовлечени во одбрана на криминалците. Ја спомнавте аболицијата. Колку верувате дека овој механизам може да даде некаков резултат со оглед на тоа што има многу дилеми, колку тој институционално и правно во овој момент може да биде спроведен? Еве гледаме, од што сме загрижени. Еве го резултатот на тој момент. Дополнително и треба да живееме со него како граѓани. Како граѓани, ова е недозволиво. Законот и уставот мора да важи подеднакво за сите. Првиот момент, кога ќе биде погазен законот и одредени граѓани ќе бидат ставени во надредена состојба за сметка на други граѓани кои се во подредена состојба, тогаш отиде Македонија низ вода. Тоа не смееме да го дозволиме. Како може човек, го кажувам, за кебапчиња 100 украдени, да биде осуден на затвор, а некој осомничен за злосторничко здружување против државата на избори, за прислушкувањето и за сите овие криминални дејствија за кои што слушнавме, а поприлично веќе се обезбедуваат докази, да биде ослободен. Нема правда овде. Нема ни мир, нема ни стабилност, нема ни иднина. Тоа мораме да го спречиме сите како знаеме и умееме. Како? Прашањето е како, бидејќи аболицијата во овој момент се чини правно, институционално тешко да се спроведе. Слушнавме два става на Демократската партија на албанците која вели нема да ја подпишеме бидејќи е однапред пропадната, за неа треба 2/3 во Собранието и 2/3 во Уставниот суд. И слушнавме став на Демократската унија за интеграција која од своји мотиви и својот однос кон председателот велат да, ние ќе се подпишеме, но прашање е дали тоа институционално може да се спроведе. Зошто однапред да ја губиме вербата? Па нели ВМРО-ДПМН рече дека е фрапиран и изненаден од одлуката. Еве им чин. Кој вика дека нема 2/3? Има 100% можност. Тука имате две замки. Значи, првата замка е следна. Член 87, кој што вели постапката за утврдување на одговорност на председателот ја покренува Собранието со 2/3 мнозинство, значи тоа е првата бројка до која што треба да се стигне. И за одговорноста на председателот одлучува Уставниот суд со 2/3 мнозинство од суди. Но, пред да се стигне до овие бројки, треба да се свика Собранието. Голем дел од толкувањата се дека Собранието може да се свика само во случај на вонредна и воена состојба, тие се законски и уставно прецизно дефинирани и во таква ситуација повторно главната улога ја има председателот Иванов, кој може да го свика Собранието или да прогласи во случај вонредна состојба, па Собранието да се состане, за да може било што да се случи. Еве вака, дај две важни прашања отворивте. Да. Две паралелно важни прашања. Дозволете да првото дадам ова, како до седница на Собранието? Спикерот Велјановски е јасен. Нема услови и јас седница не свикам. Еве ќе тргнам од првиот момент. Секој пратеник носи одлука. Таа одлука е починот на гласање, стискајќи го тоа копчето зелено, жолто или црвено таму, или со решение како председател на државата. Сите го црпат своето право на одлука од мандатот даден од граѓаните, даден на избори. Тоа право е од пратеничкиот мандат еднакво на секој пратеник и на председателот на Собранието, и на подпредседателите на Собранието, и на председателите на комисиите. Сите го црпат правото од мандатот. Како тоа Трајко може, Велјановски, да носи одлука на 15-ти? Тоа е одлука на пратеник кој што е прв меѓу еднаквите пратеници. Одлука за распишување на избори, а другите пратеници не можат. Еве 9 члена на ДИКСИ поднесат оставка. Што ќе се случи? Теоретски, 9 члена да поднесат одлука за оставка од Државната изборна комисија. Мора Собранието да се свика и да избере нови 9 члена. Во законот изборен е дефинирано дека мандатот на пратениците трае се до верификацијата на мандатот на наредниот состав кој што граѓаните го бират на избори. Точно е дека Уставот вели дека не може да се распушти парламентот без предходно да бидат распишани изборите. Во случајот
треба да бидат распишани изборите, да провери Трајко Велјановски има уште нешто, ако нема, тогаш се распушта парламентот, и тоа пред се од етичкиот аспект да не се користи говорницата во функција на манипулација на самите избори, во придонес на слободно изразената волја на граѓаните. Но од 2008 година, поради гапот што се јавува помеѓу пратениците, јас не сум правник, моите стручни служби тоа ми го кажуваат, заради тоа што 60 дена ниту може да се вратат на работните места во јавните институции, во приватните фирми или слично, со законот дефинирано дека нивниот мандат трае се до верификацијата на мандатот на новоизбраните пратеници. Што значи тоа е во постојано заседание и реално може да биде свикан парламентарниот состав без да има при тоа вонредна или воена состојба. Ова за вонредна или воена состојба е кога истече мандатот на пратениците. 4 години, а не може да се организираат избори и да се избере нов состав. Тогаш по устав е дозволено да се свика претходниот состав на пратеници, иако мандатот од 4 години им е истечен. Од тука, дефинитивно, Трајко Велјановски носи одлука на 15-ти. Таа одлука може да ја донесат сите пратеници, секој со исти мандат даден од граѓаните, да дојде во собранието и да одлучува. Овде ќе го кажам и вториот многу значаен момент во функција на ова прво прашање, дозволете, да ги тргнеме на страна политичките ставови, дали се исполнети минимум условите, прочистување на избирачки список, реформи во медиумите, сега разговараме околу импичментот сам. Втората работа, знаејќи дека може да се свика парламентот, немојте веднаш да кажувате дека нема да биде ефикасна или ефективна ваквата одлука доколку некој одлучи. Хајде да видиме таму 123 пратеници нека изгласат одлука, од ВМРО ДПМН вели дека не се согласува и е фрапиран од одлуката. Изволте, прилика, гласајте. Дуи, направија чекор. Тие се дел од власт. ДПА, исто нека направат и тие велат дека тоа е координирано и организирано заедно со ВМРО ДПМН. Нека направат чекор. Веќе се потпиша 31 пратеник на СДСМ, тројцата независни пратеници, господја Лилјана Поповска, господин Павле Трајанов, еден пратеник од албанците, Зулфи Адили, мислам дека се вика пратеникот, и не знам како се доаѓа до 37. Секој што мислел да се потпише, се потпише. Да, но до 2/3 без ВМРО ДПМН не може да се дојде. Нека дојде ВМРО ДПМН или да престане да ги лаже граѓаните. Тие ги лажат граѓаните. Како бе тоа? Господинот Ѓорги Иванов, ево што. Како господинот Ѓорги Иванов успеа во 4 сата да одржа пресконференцијата, да ги потпише сите овие решенија, да се објават во службен весник, да дојдат до судски инстанции, вклучувајќи и обителскиот суд, да дојдат до затворите и до куќите на со домашен притвор луѓе внатре, и сето тоа да биде спроведено во периодот од 2-3 сата. Тоа е организирано заедно со власта, однапред подготвено, добро оркестрирано и добро осмислено. Ако не е така, Бујром Никола Груевски, Сашо Мијалков, Гордана Јанкуловска, Милен Киевски, членови се на извршниот одбор, нека се приклучат на импичментот на претседателот на државата и со тоа да покажат дека тие не го договориле тоа со Ѓорги Иванов. Господине Заев, овој ентузијазам личи на сизифовски обид нешто да се издействува преку институциите, мајќи предвид дека, вие година дена водите битка низ институциите, која што постојано се наидува на различни препреки, обструкции. И сега очекувате преку ноќ, дури да се најде некакво толкување, Велјановски да се врати и да закаже седница за отповикување на Иванов, а која потоа веројатно би значила и седница, нови договори околу нов датум за избор. Сите опции. Наивно е да се верува. Сите опции. Ние сме и на протести и најавуваме организација на протести. И низ институциите преку парламентот сакаме да ги искористиме сите можности. Македонија ни е се што имаме. Вредно е да употребиме се што ни стои на располагање. И имаме доволна причина. После зборовите фрапирани сме и изненадени од ВМРО ДПМН. Бујрум, господа, покажете ја вашата фрапираност и изненаденост. Исто и од ДПА. Бујрум, покажете ова е нашата Македонија. И еве ги повикувам да го направат чекор дури и пратениците. Ако не сака Никола Груевски, нека го направат чекорот. На крајот, народот ќе ја земе власта во своји раце. Велев, уште есента 2014 редно ќе беше Никола Груевски за 3 дена да си даде оставка. Заради тоа што ја видовме до каде дојде работата. Ние имаме и живци и трпение. И ја тераме работата. Ама не си даде.
Еве Тој не докаде си дојде. даде оставка, вие седнавте на преговарачка маса, а граѓанскиот отпор кој што тогаш беше го канализирате, ја презедовте врз себе обврската дека се ќе се реши на преговарачка маса, а на преговарачка маса, еве денеска, ништо не се реши. Напротив, работите се искомплицира. Мала ни е Македонија, родни ни фаќаме внатре. Целта е да не се плашиме од тоа што вечерва се плашиме. Да не се судри нашиот граѓанин со нашиот граѓанин. Татко од едната страна, сина од другата страна. Катастрофа е тоа што ни се случува. Само заради тоа, ако ја изгубиме Македонија, ако ги судриме нашите граѓани еден против друг, заради политички предрасуди, катастрофа е на крајот. Затоа се обидуваме со се. И затоа тврдам дека имам и сила и енергија и трпение да ги истерам процесите до крај. И ќе ги истерам, Македонија ќе успее. Никој не може да се крие зад ваквите институти, аболиции или било што, злоупотребувајќи ги сите инструменти и механизми на државата. На крајот на денот, народот не може никој да го скроти ако се истрошат претходно сите механизми кои што ни стојат на располагање. Народот е тој што треба да владее. Граѓаните се тие кои што се власта. Тоа не е ни председател на државата, ниту премиер, ниту било која политичка партија. Ние сакаме да бидеме демократска земја, каде што владее слободата. Во таква земја, граѓаните се тие што конечно одлучуваат за еднината на својата земја. Дали ова одлука, напротив, темпирана во момент на правно-институционален вакуум, кога собранието е распуштено, може да преовлада и засега кај власта преовладува и кај дел од експертската јавност преовладува мислењето дека собранието не може да се самораспушти. Председателот Иванов го презема овој чекор и единственото нешто што сега преостанува е таа листа од 56 имиња како пусулче за помирување, да се заборави се, да си подадете рака и на 5 да излезете на избор. Ако беше за тоа, чуму ни беше целата оваа работа. Како Зоран Заев да докаже решителност, поинаку, после се, тоа што го направив јас, СДСМ и опозицијата во целиот овој период. Го отвори проектот Вистината за Македонија. Заради тоа што законодавецот предвидел транспарентност во обелоденувањето на сите докази или индиции кои што постојат. Заради тоа што е моја обврска да ги запознаам граѓаните со злосторството што е направено во Македонија. Ако било некој да се издоговори тајно, заради било каква цел, што ни требаше целиот овој процес? Јас сум овде исправен со 2 обвиненија пред судот, јас одам на суд. Со целиот ризик јас сум неважен во целиот овој. Од утрово сте слободен, Јас не верувам во ова. Јас не верувам во ова одлука. Ова не е уставна, не е ни законска одлука. И таа одлука ќе падне кога тогаш. И вчера реков, кога тогаш институциите ќе се вратат во нормала и ќе бидат демократски и независни институции. И овие одлуки ќе се поништат. Јас барам мојата невиност да ја докажам пред суд. Заради тоа што ниту сум направил насилство врз Груевски, ниту сум примил подкуп на пари, и заради тоа што знам дека сум директно под репресија на инструментите и механизмите на мојата земја. Но, јас сум шеф на опозицијата, јас сум должен да го водам целиот овој процес за враќање на Македонија во една нормална состојба, за враќање на институциите повторно да бидат демократски институции. Од тука, многу честно и отворено зборувам, ниту ја барав, ниту ја прифаќам. Јас не сакам аболиција. Сите не се криминалци во Македонија. Има и честни луѓе кои што се борат одважно за својата земја. Тоа се тие граѓани што протестираат самоиницијативно, излегувајќи по улиците, не вака, оркестрирани како државни службеници да дојдат овде и да ги штитат криминалците. Има многу наши граѓани, јас верувам во тие граѓани, тие ми дават сила и ќе продолжиме. На крајот ќе ја вратиме и слободата, и демократијата, и правдата, и вистината во Република Македонија. Пак останува прашањето како. Велите веднаш штом ќе ги донесеме одлуките, започнуваат се изминувам сите алатки кои што ни стојат на располагање. Првата ја искористивте, импичмент за Иванов, предпоставките се дека тоа нема да биде прифатено. Што понатаму? Улиците, барикадите, градовите и селата ширум цела Македонија. И тоа ќе се случи. Од кога? Ќе се случи до крајот на неделата, согласно штабските организации и активности, ќе се случи заради тоа што
велите сериозноста на опозиција, така е, опозицијата кога ќе тргне, треба да биде и сериозна. Ние се приклучивме сериозно на 17 мај и покажавме сериозност. И во масовност, и во организација, и во присуство на целиот овој настан, како најсилен партиципиент под организација на невладините организации. Целиот овој процес создадовме слика и за нас. СДСМ се модернизираше како партија. Станавме граѓанска партија. Нов квалитет во општеството. Од тука од нас се очекува и сериозност, и прецизност, и знаејќи како ќе ја постигнеме конечната цел. Пак ќе ве прашам, дали сте во кондиција да ја соберете таа критичка маса, како што тоа се случи лани на 17 мај, односно да ја обедините, бидејќи веќе ги слушаме критиките од дел од граѓанскиот сектор, кои што ве обвинуваат дека премногу тактизирате, дека премногу калкулирате. Легитимно е. Јас се борам за различни ставови во ова наше општество и легитимно ги сваќам и ги разбирам. Но јас сум лидер на опозицијата. Јас сум тој кој што сака да проектира поинаква иднина во Македонија. Прв од оние што сака да проектират поинаква иднина за сите граѓани во нашата Македонија. Јас морам да го сочувам мојот порив и морам да проектирам сериозност во постапките. Јас не сум тој што треба да предводи народ против нашата полиција. Не, јас сум тој кој што вели дека Македонија може да биде нормална земја, каде што ќе има демократски институции. Но излегувањето на улицата е предводење на народ. Така е. Кога ќе дојде тој дел, ние ќе го предводиме народот на соодветен начин, ќе видите како тоа ќе биде организирано, за на крајот секако и власта да падне. И тоа ќе се случи. И во целиот овој процес, не дали ќе успееме да покренеме толкова маса, ќе има уште поголема. Тие пораки што некои од граѓанските организации ги упатија, водете го народот, господине Заев, престанете само да се сликате. Доста е од тактизирање. Тоа е само доказ дека гневот е толку пораснат, за да биде и масовноста и енергијата уште поголема во она што ќе се случува во периодот што дое. И тоа не може никој да го спречи. Никој не може да го спречи. Затоа остануваат последните моменти на разумност и на разумност и на сериозни чекори кои што може да бидат превземени. Последните моменти се кога ќе излезе народот на улица и кога целото ова ќе биде организирано. Тука ќе биде и крајот на ова злосторничка банда како мафија која што го има узурпирано ова наше општество. Како, бидејќи имаме уште една точка на спорење, а тоа се датумот за изборите кои треба да бидат распишани во петок, пократката пауза за реклами и да не заборавам да напоменам дека дел од вечерашната топ тема ќе биде посветен и на вашите прашања кои што во текот на денот ги поставувавте на Твитер и на Фејсбук профилот на топ тема. Останете со нас, се враќаме за кратко. Макпетрол ја цени вашата лојалност. Воведовме картичка Верна, со која секој пат кога полните, добивате вредностни поени. Поените лесно можете да ги искористите за купување на голем број производи на бензинските на Макпетрол. Макпетрол ја наградува вашата лојалност. Со картичката Верна на Макпетрол, колку повеќе полниш, толку повеќе добиваш. Само на бензинските на Макпетрол. Секогаш работам како да е за себе. Тоа е мое правило. Вреди да работиш како да е за себе. Цересит, сигурен систем за поставување на плочки. Цересит клуб ги наградува своите верни мајстори. Пронеди го кодот на означеното место на горната страна на вреќата. Прати го на SMS порака на 142241. Собирај поени и очекувај вредни награди. Дали сте подготвени за Airwaves удар? Едно џвакање и ќе видите што може да стори. Вдиши длабоко и продолжи. Вистинско темно. Златен даб. Дарк. Поканивме неколку жени да учествуваат на третман за убавина. Да, секако. Но ги чекаше изненадување. Туширање?
Да, но новиот DAV гел за туширање го прави посебно. Новата револуционерна формула и нуди на вашата кожа најефикасна DAV хидратација за помека, понежна кожа. Почувствувајте ја разликата дури и после првото туширање. Нов DAV гел за туширање, помека и понежна кожа веднаш по првото туширање. Ти си навистина болен. Ова е тоа што ти треба. Шумливи таблети Maxflu брзо и едноставно ги отстранува симптомите на настинка и грип. Брзо се абсорбира. Maxflu – тројно решение. Пред употреба внимателно да се прочита упатството за индикациите, ризикот од употребата и несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. УЕФА Евро 2016 Франција. Фудбалската историја продолжува со официјалниот албум со сликички на Панини. Отвори и вози. Отворете го пакувањето со промотивната налепница на Grand Gold или Grand Aroma Cafe и веднаш дознаете дали сте добитник на еден од 12 фантастични автомобили Renault Clio или на некоја друга вредна награда. И мирис, и вкус, и прекрасни награди. Grand Cafe. Јас ги користам еко-цигарите Umbrella и Flavor Art течностите, единствени клинички испитани. Како да се постигне рамнотежа меѓу уживањето во храната и грижата за себе. Баланс Плюс јогуртот го поттикнува варењето, го забрзува метаболизмот и на вашиот организам му дава идеално чувство на леснотија. За целосно уживање во животот треба да се најде баланс. Баланс Плюс. B-Milk. Се на едно место. Дали и вие пиете турско кафе со шеќер? Еј, стави кафе, доаѓаме. Ама турско? Black and Easy, за сите кои сакат турско кафе, ама сладко. Black and Easy Sugar, кафето на новите генерации и со шеќер, затоа што некои тоа го сакаат сладко. Вистинско турско. Добро вечер и добре дојдовте назад. Состојбата пред канцеларијата на председателот Ѓорѓе Иванов во центарот на Скопје се нормализира, а ние јавува нашиот репортер од терен, а ние во топ тема со мојот вечерашен гостин, лидерот на СДСМ Зоран Заев, продолжуваме со вечерашното интервју. Втората точка е датумот за изборите. Се чини дека и се очекува спикерот во оставка да ги распише во петок. Дел од меѓународната заедница, особено еврокомесарот Јоханес Хан синоќ изрази сомнеж дека по сето ова што вчера се случи, дека може да се организираат кредибилни избори, но евидентно е дека власта не отстапува. Кој тука ќе биде одговорот или дали ќе чекаме да помине 15 па да ги споите сите причини во една и да почнете да ги користите, како што велите, тие инструменти што ви се на располагање? Вака, конечна цел на договорот од Пржина е регуларни, фери демократски избори. И тоа се постига преку сите чекори предвидени во договорот од Пржина. Што може денеска да кажеме дека е исполнето од Пржина? Анкетната комисија? Не. Специјалното јавно обвинителство после ова? Не. Техничката влада после одлуките на владата? Не. Што има нешто исполнето од целиот овој процес? Како тоа опозицијата доди на регуларни избори? И на крајот рековме, реформите во судството, кај правобранителот, тајните служби, антикорупцијски ги оставаме после изборите. Еве ги минимум условите. Прочистен избирачки список, значи регуларни избори. Непрочистен избирачки список, значи нерегуларни избори. Реформи во медиумите се гаранција за фери демократски избори. Разграничување на партијата од државата, гаранција за фери демократски избори. Но прочистувањето на избирачкиот список однапред кажува дали изборите ќе бидат регуларни или не. Бомбите на опозицијата или вистината за Македонија. Иницијативите за истраги од специјалното јавно обвинителство. Јавно објавениот увид на избирачкиот список и тоа што го видоа граѓаните го предочија, зарем не е сериозна основа да се прочисти избирачкиот список. Од тука, Државната изборна комисија
треба да ги избрише сите оние кои што по закон не треба да бидат на избирачкиот список и да ги стави под звездичка сите оние кои што ја напуштиле Македонија повеќе од 3 месеци, а имат право на глас. Паралелното прочистување на избирачкиот список од СДСМ е направено, согласно законот и методологијата, знаејќи ги информациите преку нашите двајца членови во Државната изборна комисија. Некаде повеќе од 40.000 треба да бидат избришени заради тоа што по закон не треба да бидат во избирачкиот список. Меѓутоа можност за бришење кај ДИК не постои освен на починалите. Уште една причина. Уште една причина, заради тоа што единствената можност за да биде избришан некој од избирачкиот список што по закон не треба да биде во избирачкиот список е преку управните постапки кои што ги води МВР. Тоа е од 70 дена до 100 дена. Плюс причина за промена на изборниот законник да му се даде инструмент на ДИК да го направи тоа бришење. Сите овие аргументации се во функција дека не може да се стигне со прочистувањето на избирачкиот список. Уште немат активности околу теренот. Не верувате дека до петок ќе завршат? Уште ги немат доставено комплетните податоци. Еве таму државниот секретар ја води комисијата. Гледате подписи на Чавков, на заменикот од Дуи, од сите. 124.000 или поточно 107.000 се од вчера дадени МВР да ги проверува пограничните премини. По закон и методологија која ќе ги даде одговорите МВР, сето она што МВР не може да го провери, треба на терен да се провери. Сето ова треба да заврши до 16 по закон, ден после распишување на изборите. И што сме ние наивни, паднати од Марс, зарем тоа не го разбира никој во државата. А треба да се создаде документ во кој што сите граѓани ќе веруват дека сега имаме кредибилен избирачки список на кој што можеме да му веруваме, согласно тоа мојот глас ќе биде глас и јас ќе влијам на изборите. Тоа да го каже секој граѓанин. Сепак многумина од така наречените гарантори на договорот од Пржино, иако и вие сами констатиравте на почетокот дека тој е веќе мртов, сега во последно време како да говорат, тоа го имаше и отворено во соопштението на германската влада, сите да работат да се обезбеди некаков минимум услови. Има ли минимум услови за вас што би ве натерале да јас промените одлуката и наместо бојкот да се појавите на избор? Прво, не постои нешто што може да не натера да одиме на 5 јуни. И тоа е завршено прашање. И тоа е абсолвирано прашање. Зошто? Минимум условите ги дефиниравме сите и не бевме задоволни. Но ги прифативме, нека се тоа минимум условите. Ние сакаме и реформирано судство. Сакаме, заради тоа што ако се отвори истрага против Заев, против Груевски, против било кој да има и судски разрешници, а не да се случуваат вакви обструкции на специјалното јавно обвинителство. Но нема, после избори, реформи во судството ќе се случат. Сакаме сила на народниот правобранител да му се даде, за да може да ги заштити граѓаните. Сакаме да се реорганизираат тајните служби во Македонија. Сакаме антикорупцијска комисија да биде главен коректор на можностите за коруптивно однесување на владеачките органи. Но нема. Минимум условите ги дефиниравме. Регулиран избирачки список, односно прочистен, реформи во медиумите и разграничување на партии од државата. На крајот, разграничувањето на партијата од државата зависи од политичките партиципенти, најповеќе од власт. Тие треба да ги тргнат своите валкани раца од институциите на системот и да не се случува мобинг, притисок, закани, уцини, купување, заплашување или слично. Тоа е разграничувањето на партијата од државата или плюс дополнително искористување на сите државни ресурси и капацитети во функција на политичка кампања, тоа што го прави Груевски, кој што во моментот пред кампања го прави. Реформите во медиумите мора да се случат. Имавме предлог од меѓународната заедница на маса. Ние се откажавме од еден куп наши ставови и го прифативме тој предлог. Но тоа што вие го говорите значи некаков нов анекс, некаков нов Пржино или како и да се вика тој договор. Тоа е Груевски дефинирано, вели демократија само треба да се спроведе. Демократија е и слобода на одлучување е и некој да учествува или да не учествува на изборите. Вие одговарате, ние нема да седиме пред телевизор дома. Што значи тоа? Како СДСМ ќе спречи да се одржат изборите? Со барикади пред избирачките места, со што? Демократија и слобода покрај тоа што може некој да одлучи дали ќе учествува на изборите или не, исто така е и правото да се борите за еднината на својата земја, посебно кога ги имате сите аргументи на ваша страна. Сите 100% аргументи се на страна на опозиционото движење или ова граѓанско движење што се случува во Македонија. Зошто? После ова година и пол
Ама веќе година дена наназад, од како почнаа сите овие преговори, не преовладува силата на аргументите, туку напротив, аргументите на силата. Што треба да дигнеме раце? Зарем шефот на опозицијата треба да замижи? Зарем шефот на опозиција треба да ги затвори очите? Не, ве прашувам како, што ќе значи тоа нема да седам дома во папучи и да гледам телевизија? Како ќе ги спречите тие избори? На 5 јуни избори нема да се случат. Методите ќе останат тајна? Така е, па нормално да го участвам Груевски. Ние на телевизија нема да ги гледаме изборите. Еднострани одлуки, донесени од страна на владеачките партнери, да одат на избори и да се бират самите себе. Нема да дозволиме. Ако бевме трпеливи, ако бевме во име на единството во Македонија и иднината на Македонија, целиот овој процес, со живци до небото, зарем мислат дека овој процес го отворивме вака, да го гледаме дома со папучи, преку телма и на телевизија? Не. Некој се излажал дебело во оваа Македонија. Не аболиции, свети аболиции. Никој не може да го спаси во борбата за посветла иднина за Република Македонија и незините граѓани. Посебно, ние сме обединети. Сме обединети од десници, од левици, од центар. И етнички различни, и верски различни. Ги имаме сите аспекти. Прв пат граѓанските организации се рамо до рамо со политичките партии. Имаме сила. Силата е Македонија и незината иднина. И искористувајќи ја таа сила, ние нашата улога во општеството ќе ја извршиме. Сме решени и тоа го видоа граѓаните. И отстапки нема. Се до кога? Додека не се вратат институциите во нормала, се додека не ова власт ненародна, злобна, мафијашка, криминална не замине од Република Македонија. Имаме многу прашања и во овој контекст и повторно за вашите следни потези и од гледачите. И со нив продолжуваме по следната пауза за реклами. Останете со нас. Зоран Заев, председател на опозицијскиот СДСМ, е вечерашен мој гостин. Следуваат минути за вас односно одговори на прашањата што вие во текот на денот ги поставувавте на Facebook и на Twitter. Би почнал со она што дел од прашања кои што се однесуваат на специјалното јавно обвинителство. Трајче Костов, бомбите остануваат во СЈО, СДСМ нема да може да објавува други. Зарем Никола Груевски се во ова не го изведе перфектно, а Зоран Заев остана со врзани раце. Што во таа насока ќе преземе опозицијата? Значи, вака специјалното јавно обвинителство постои и тоа се надевам ќе ја продолжи својата работа согласно устав и согласно закон. Таа институција е искрата надеж за враќање на правото и правната држава во Република Македонија. Секако, ако таа институција биде укината, не постои друга институција каде што може да бидат предадени овие сензитивни материјали, заради тоа треба да бидат вратени во СДСМ. Тоа е редот на работите. Ако тоа се случи, тогаш не само што ќе ги предадат материјалите, тогаш реков, јас ќе го повикам народот да ја земат правдата во своји раце. И ќе видиме сите што значи тоа во целиот овој процес. Така да, од тој аспект, специјалното јавно обвинителство се работи, тоа не е укинато и се надевам, нема да се дрзне ни уставен, ни свети уставен суд. Оти тоа ќе биде финалето. Тука ќе завршат сите работи. Голем дел од постапките, кривичните постапки што ги отвори специјалното јавно обвинителство, сега се запрени со одлугата на председателот Иванов. Она што е недоумица во јавноста деновиве е како Иванов дошол и до предистражните постапки кои што се тајни, па денеска видовме на тој список ослободени или аболицирани многумине за кои што јавноста не ни знаеше дека има се води некаква постапка, но прашањето е Зоран Стевановски дали од она што досега го имавте како увид, дали има и на што се однесуваат можните докази за други кривични дела, а кои се дел од необјавените прислушувани разговори?
Ајде да се присетам малку и на материјалите што беа при слушањето. Јас ги селектирав па да може да дадам. Не знам 560.000 снимки ако може да ги превртите во глава на Никој не може тоа да го преслуша целото, но барем тоа што го имам слушнато. Прво, овие материјали и информации Ѓорги Иванов ги има најверојатно од Зврле. Од Зврлевски и Јован Илиевски, заради тоа што таму беа поднесени кривичните пријави, после преземени предметите од специјалното јавно обвинителство и верувам во тие графики кај што ги наведуваат предметите ги имат начините токму преку државното јавно обвинителство или обвинителство за организиран криминал да ги дознаат сите овие податоци во кабинетот на Ѓорги Иванов за да може целото тоа да биде дел од актите кои што тој ги има донесено секако незаконски. Има многу предмети. Јас се надевам дека точно ќе ги селектират и ќе ги терат предметите, јас само ќе кажам неколку. Јас сум гостин во Телма, знам дека Телма е собственост на Макпетрол. Таму има материјали како тоа високи представници на власта се организират да го нападнат Макпетрол. Најверојатно една од најголемите компании во Македонија. Да го нападнат и да го уништат Макпетрол. Еве едно дело кое што може да тоа е за случувањата лани летото или за претходно бидејќи имало многу напади? Тоа е за тоа што се појави лани летото во јавноста преку од поднесување кривична пријава, блокирање на сметки на Макпетрол, а било испланирано многу порано, уште од 2013 година. Например, да отворат истрага против братот на Ѓорги Иванов. Таму има и те како квалитетни материјали за оваа работа. И може да се отворат уште по едно 16 истраги и за Гордана Јанкуловска, и за Милија Накиевски, и за Никола Груевски, и за Сашо Мијалков, и за Мартин Протугер, и за Кирил Божиновски, и за сите кои што се инволвирани во овие индици за криминални дела или незаконски дела. Материјали има многу. Секако, ако Ѓорги Иванов не ги повлече сите овие одлуки или не бидат поништени сите овие одлуки, криминалците не застанале со овие криминали. Председателот Иванов рече дека ќе продолжам да се однесувам така и да носам вакви одлуки секогаш кога ќе се посомневам дека нешто не е во ред со работата на јавното обвинителство, отворено обвинувајќи го за политизација и исполнување на ваша агенда. Господинот Ѓорги Иванов ги помина сите граници и тоа е само уште еден момент кој што го кажавте како контраодговор да биде реализиран импичментот, односно неговото отповикување. Тоа се сериозни причини, посебно во најавите и дека во иднина ќе носи акти за аболиција. Така да јас предлагам да специјалното јавно обвинителство почне исто така да се отвара истраги и за луѓето што се во затвори. Има еден куп докази дека тоа е поинако за да може и тие да бидат ослободени. Што е тоа повиновен човекот со кебапчињата? Студентите кои што ги затворија лани на 5 мај. Што се повиновни некои луѓе кои што се под политичко сомнителни околности осудени заради тоа што на некој така му се сакало од власта. За сега политичарите да бидат ослободени и аболицирани, катастрофа е ова. Така да специјалното јавно обвинителство има многу материјал со што да се занимава и да работи. Јас го знам тоа заради тоа што јас ги поседував овие материјали во просториите на СДС. Имате докази и материјали вие или партијата да поднесат нови кривични пријави? Сега треба да остане тоа на сеќавање. Материјалите се предадени во специјалното јавно обвинителство. Можеме тој дел да го направиме заради тоа што кои ги селектиравме материјалите, селектиравме пример 30 разговори за процесот со Мартин Нешковски и смртта на Мартин Нешковски, се објавија 9 разговори, па може би основот од овие 21 може да отворат одредени други мотиви или слично, но специјалното јавно обвинителство е тоа кое што ги има во свој посеб сите овие материјали кои што представуваат сериозни индиции за собирање на доказна постапка и согласно тоа носење одлука. Ако некој има доволно докази да отворат истрага, ако некој нема докази да го затворат случајот и секако да завршат таквите постапки. Една година подоцна, дали вие не ги читам твитерџиите бидејќи имињата, бидејќи сите се по најголем дел се под псевдоними. Една година подоцна, дали ви е јасно дека со, како што вели во прашањето, криминалци не се преговара и дека нема институции за водење на институционална битка. И со ова поврзано уште едно прашање, мисли ли Заев пак да преговара со криминалци и да губи време со Пржина 2?
Јас сум лидер на опозицијата и јас морам да му ја мислам за еднината на Македонија. Мојот порив и моите чувства сум должен да ги скротам и секогаш да извагам што е тоа што е најдобро за Македонија. Јас ќе продолжам да се однесувам вака. Ги најавувам чекорите доколку некој преземе соодветни други чекори. Што ќе правиме? Но истовремено, јас сум поразличен од Никола Груевски и јас се борам како шеф на опозицијата за поинаква Македонија од тоа што денеска го имаме. Од тој аспект, се што е во интерес на државата и ќе гарантира нормализација на условите на живот за нашите граѓани и гаранција за еднината на Македонија, за мене и за СДСМ ќе биде тоа прифатливо. Што значи тоа што ЕУ и САД се гаранти на договорот од Пржино, што добивме од нив, ветер и магла? Не е така. Големи пријатели. Каде тоа меѓународната заедница била подиректно вклучено и попрецизно и попосветено? Во која земја? Во рамките на Уставот и законите и меѓународните декларации и резолуции усвоени од нашиот парламент, меѓународната заедница директно е вклучена на принципелни основи да ја помогне на Македонија. И јас сум среќен што Македонија има такви пријатели. И се надевам дека ќе продолжат да ја помогат на Македонија на принципелен начин. Не на Груевски, не на Заев, на Македонија. Затоа што сакаме да бидеме членка на НАТО, сакаме да бидеме членка на Европската Унија. Соодветно на тоа побаравме помош и таа ни беше дадена. Се надевам дека ќе продолжат да ја помогнат на оваа земја, заради тоа што има и капацитет и желба да биде полноправна членка и на НАТО и на Европската Унија. Зошто представниците на СДСМ во ДИК се пазареа колку фантомски гласачи треба да се проверат? Нема пазарење. Согласно закон и методологија. Ние сме таму да гарантираме дека процесот ќе биде спроведен согласно закон и методологија. Во моментот кога ќе се почувствува дека се сака со политичко надгласување, да се надгласат фактите, аргументите и објективните околности таму, тогаш повеќе ќе престани нашата причина за обстојување во ДИК. Ние потпишавме дека дел од договорот од Пржино е прочистување на избирачкиот список и принципиелно остануваме таму како гарантери на спроведување на овој процес. Господин Заев да објасни зошто не се отиде на активна регистрација за гласање, така немаше да зависиме од сето оно што се случува во ДИК. Ова го интерпретирам, бидејќи оригиналот е така немаше да зависиме од полтроните во ДИК. Заради тоа што останавме осамени, меѓународната заедница и сите организации кои што помагаа рекоа дека за тоа треба повеќе од година дена. Тоа не се објаснува на граѓаните, зошто пролонгираме плюс повеќе од година дена. Луѓето сакаат од вчера да замине оваа власт. Од тој аспект, процесот на активна регистрација преку фингерпринтот не беше возможен да биде воведен во моментите кога за тоа се одлучуваше по кој начин во изборниот законник ќе биде ставен методот на прочистување на избирачкиот список. Дали именно вчера ги постави темелите за украинско сценарио во Македонија? Па може и така да се каже. Постави сериозни темели и за украинско сценарио во Македонија. Господин Заев, зошто не ја одбивте вашата прва аболиција од Црвенковски? Ја одбив. Јавно ја одбив, во изјави, постојано, континуирано, секогаш кога тоа сум имал можност да го кажам или било кој ме прашал. Ова е од Фейсбук, Тоше Манев. Дали Зоран Заев се уште верува во институционално решавање на кризата и справување со режимот после толку години во кои се уверивме дека не е можно такво нешто, а зашто доказ се и последните одлуки на Собранието, Уставниот суд и Врв на СЕО вчера од Иванов. Зар навистина верувате дека преку институциите кои се продолжена рака на така наречениот режим, ќе го натерате истиот сам да се уништи? Еве, до каде го натеравме да дојде. Да биде јасно како ден на сите. Тргнаа преку Уставен суд, давајќи му можност на Георги Иванов да помилува, кој што рече дека нема да помилува. И еве, го донесе актот за помилување или аболиција. Се дрзнаа да предложат закон за измене на законот за кривична постапка, се со конечна цел да избегнат притвори, за на крајот и да се случи актот за аболиција. Јас не се работи дали верувам дека институционално или не може да се разреши целата ова работа. Јас верувам дека треба да ги искористиме сите механизми и опции што ни стојат на располагање. Македонија да излезе од оваа политичка криза колку што може побезболно. Рече еден гостин во вашата емисија.
Може треба со патриотска крв да се полие стеблото на демократијата во Македонија. Може би треба. Јас не сакам. Ако може, тоа да го избегнеме, би било одлично. Јас реков, не треба да падне крв, макар повреден човек, заради ова криминална банда да замине од власт. Согласно тоа, проектирам иднина, каде што мора да се вратиме еден ден сите заедно во државата. Сплотено единствено да ја градиме Македонија. Во тоа име секаде трубам дека нема да има бркање од администрација, дека нема никој да го смени името, дека заедно ќе одлучуваме транспарентно и демократски во овие процеси. Научивме од овие делби и поделби каде не донесе оваа влада. Затоа мора целиот овој процес на сеопшто отрезнување да остане паметник за тие што ќе дојдат доправа, да не се повтори тоа што овие 10 години се случувало во Македонија. И никој не може да каже дека нема придобивки кои што ќе бидат од помош на нашата Македонија во периодот кој што доаѓа пред нас. Ова паметење, кој што секој ден со сите овие злокобни, злосторни и безобразни и дрски акти од властодржците во Македонија, остануваат сериозен паметник за идните генерации како не треба Македонија да се води. И тоа ќе се најде на Македонија во периодот пред нас. До кога Зоран Заев ќе биде политички коректен и дали конечно е спремен да престане да тактизира и да го крене и поведе народот на бунт против режимот? Мислам дека сум реток политичар во поновата македонска историја кој што покажал и храброст, и решителност и одважност во целиот овој процес. Тоа нека биде силна гаранција дека во вистинскиот момент, кога тоа ќе значи истрапување на сите можни механизми, Зоран Заев ќе го направи тоа. Немам никакви предрасуди, но останувам посветен на искористување на сите можни механизми кои што ни стојат на располагање за да замине ова криминална банда од власт, која ќе се иструшат сите други поолеснителни. Јас ќе го водам овој народ. Можеме ли да ги наброиме тие други механизми, бидејќи се чини дека се што досега спомнавме се јалови обиди за некакво институционално поместување и се чини дека вие се уште верувате дека патот до излез од овој безизлез е преубедување, превоспитување на власта, смена на нејзините ставови, нови преговори кои што нема да значат и нема да имаат крај и нема да имаат исход како што немаше ни сето ова што се случуваше досега. Не се јалови обиди сите овие. Реков, траен паметник останува за идните генерации. Доказ како не треба. Знаете како? Никој не веруваше дека ќе има предвремени избори. Еве ги има. Никој не веруваше дека Груевски ќе замине, дека Сашо Мијалков ќе замине, Милија Некиевски, Гордана Јанкуловска, Перјаниците на ВМРО, најистурините играчи. Никој не веруваше дека ќе има специјално јавно обвинителство, така? И многумина предупредуваа дека тоа специјално јавно обвинителство може да се соочи со препреки, но никој не очекуваше дека се што досега сработи и имал намера да сработи, од вчера е фрлено во корп. Нема зијан, господине Христоф, од ова работа. Знаат сите граѓани веќе. Знаат сите граѓани. Сите знаат што се случувало во Македонија, посебно потврдено со докази кои што беа презентирани на тоа специјално јавно обвинителство. Материјали има за многу кривични дела, истраги и предистражни постапки да се отворат и за многу обвинителни акти. И тоа ќе се случува во процесот кој што доаѓа. Тоа се трајни придобивки за Македонија и незините граѓани како не треба. И тоа е едно одлично милје кое што ќе остане втемелено во корените кој што се гаранција на иднината на Македонија. Одлична придобивка е тоа. Секако, тоа го прави болен целиот овој процес. Трпението и живците ми се на сите при крај. Да не заборавим. Се што имаме ние ова Македонија. Се, целиот свет, САД, ЕУ, сите сака да дадат шанса, има добра намера со ова наша Македонија. Дај да дадеме шанса да ги искористиме сите механизми и опции што ни стојат на располагање, да колку што може по-безболно се вратиме на колосекот, на шините кои што водат кон НАТО и Европската Унија.
Нови тензии има на терен. Ке се обидеме да ги добиеме нашите репортери по уште една кратка пауза за реклами, а потоа за крај ќе ве замолам и да ги прокоментирате. Режија, ве молам за кратка пауза и контакт со двајцата известувачи кои што се на терен за проверка за информациите дека наводно е дојдено до пробивање на полицискиот кордон, да видиме сепак што се случува на лице место со нивни директни линковски или телефонски јавувања. Добре дојдовте назад во студиото, во самата завршница проверка на она што се случува на терен. Сепак се чини дека се бидејќи во јавноста и на социјалните мрежи се вртат многу шпекулации. Директно го имаме Петар Клинчарски. Петар, дали се слушаме? Ти го следеше протестот на ГДОМ пред собранието. Каде се сега приврзаниците на ГДОМ и каква е атмосферата? Да, Боби, значи како што може да се види со сликата позади мене, контрапротестот во организација на движењето ДОМ заврши и граѓаните веќе се разотидоа, како што може значи да се види, остана само некоја полициска кола позади мене. Контрапротестот воглавно помина без проблеми и без никакви инциденти, иако во организација на движењето ГДОМ контрадемонстрантите кои што се упатија од пред собранието на Република Македонија кон седиштето на СДСМ го извикува името на владеачката партија ВМРО ДПМН. Како што реков, значи помина без инциденти, помина мирно. Своји обраќања има и представниците на движењето Тони Михајловски и Александар Пандов. Александар Пандов истакна дека верува во честните намери на председателот Иванов, но никако не може да се согласи со помилувањето на Зоран Заев и на Зоран Верушевски, како што рече, тие се крвници на Република Македонија која продале душата за долари и не бираат средства за да дојдат на власт. Исто така тој кажа дека не може да се спореди аболицијата на некои други политичари и на Зоран Заев и на Зоран Верушевски, бидејќи веќе тие тоа се веќе судски предмети и со отворени судски предмети. Тони Михајловски пак истакна дека ова не представува контрапротест, туку всушност е протест против незадоволството од одлуката на председателот Иванов да ги помилува Зоран Заев и, како што рековме, и Зоран Верушевски. Тој упати критика на страна на демонстрантите кои што на протестот кој што започна во 18 часот пред специјалното јавно обвинителство. Демонстрантите кои што беа пред собранието, Тони Михајловски ги нарече македонци, додека оние другите ги нарече бивши југословени, додека пак Александар Пандов рече дека тие се платеници кои што секојдневно ги гледаме, исти луѓе ги гледаме на различни протести. Тоа е скоро се што можевме да кажеме од овдека. Како што рековме, значи контрадемонстрантите се разотидоа и немаме дополнителна информација дали тие повторно ќе се упатат кон собранието или не. Само за информација, дека преку 80 автобуси од различни градови од Македонија се упатија кон Скопје за да дадат масовност на овој контрапротест кој што почна пред собранието, а заврши пред седиштето на СДСМ. Боби? Благодарам, тоа беше Петар Клинчарски. Во близина на седиштето на СДСМ демонстрантите се разотидоа од таму. Неизвестно е дали повторно ќе се вратат пред собранието или ова крај на протестот. Телефонски треба да го имаме Павле Беловски, кој што го следи протестот на дел од граѓанските организации.
пред кабинетот на, односно граѓанската канцеларија на председателот Ѓорѓе Иванов, а кој сега се пресели пред собранието, ми се чини. Павле, дали се слушаме? Боби, се слушаме одлично, те слушнав, меѓутоа ја велам да почекаме уште неколку секунди да се вклучиме со слика. Кога само што успеав да го извлечам колегата, да, Боби, те имаме со слика, Павле. Ме имате со слика одлично, да, само што успеав да го извлечам колегата од првата линија каде што ескалираше ситуацијата на протестот пред собрание. Групата која мирно протестираше пред собранието се обиде да се упати кон седиштето на ВМРО ДПМН, меѓутоа кордонот полиција ја застана на потегот помеѓу Алфа банка и собранието. Токму овде групата се обиде да го пробие кордонот. Од она што успеав да видаме, еден од колегите имаше раскрварена глава, а едно момче лежи на земја, не знам колку се сериозни повредите. Полицијата го одби напливот на демонстрантите, ги стабилизираше и ја застана линијата овде. Меѓутоа тие уште неколку пати се обидоа да го пробијат кордонот, бидејќи како што кажав претходно сакаат да се преселат и да го изразат револтот пред седиштето на ВМРО ДПМН. Инаку протестите, како што знаеме, започнаа пред специјалното јавно обвинителство, па групата се упати пред Народната канцеларија на председателот Иванов, каде што и претходно информирав, беа скршени безмалку сите стакла на канцеларијата, беше гаѓано со јајца најпрвен, а потоа и со тврди предмети, камења, шишиња, прозорците не издржаа, сите остана на земја, беа употребени и пиротехнички материјали, меѓутоа таму немаше судир на полицијата со демонстрантите. Првата тензија се случи токму овде пред собранието. Од она што во моментот можам да го забележам дека групата се обидува да ја смени рутата на движење, односно пак да се обиде да се пробие до седиштето на ВМРО ДПМН, меѓутоа сега од страната на Беко, односно после рекорд па лево. Меѓутоа ќе видиме дали таму полицијата ќе постави кордон. Боби, групата овде се протестира заради три причини. Оставка на председателот Ѓорѓе Иванов, стопирање на процесот за избори, каков што е, и формирање на итна експертска влада која ќе може да организира фер, демократски, кредибилни избори, а не како што велат да ги штити криминалците, односно тие да може да се излечат преку вакви постапки на председателот аболиција. Боби, дали имаш дополнителни прашања? Павле, кој е објаснувањето на организаторот, како тие се однесуваат, бидејќи сепак и во претходниот извештај и сега споменуваш сепак насилство, што досега не беше својствено за протестите на дел од граѓанските организации. Има ли некаков коментар за сега зошто доаѓа до вакви инциденти? Да, постојано комуницирам со организаторите, меѓутоа не може да кажеме насилство, ова беше на спонтана ситуација, бидејќи тој премин беше отворен. И групата најави на мегафонот дека ќе тргнат кон седиштето и тие буквално тргнаа да одат натаму, меѓутоа полицијата им го пресече патот. Затоа настана и оваа тензија. Значи, до тој момент немаше насилство, немаше никаков контакт, освен што беа, пак ќе нагласам, скршени прозорците и беше гаѓано кон Народната канцеларија на председателот. Значи, ако може ова да се оквалификува како насилство. Инцидент во секој случај. Павле Беловски, ти благодарам. Остануваше понатаму да ја следи состојбата со следните информации во дневникот во 22:30. Господине Заев, сосема кратов коментар околу последниве информации и ќе завршиме. Имам уште едно дополнително. Само се надевам дека главите ќе останат ладни на сите, заради тоа што борејќи се да ја вратиме државата да биде нормална земја, каде што ќе владеат демократските институции, каде што граѓаните ќе бидат конечни во своите одлуки, конечни оние кои што ќе владеат со својата земја, не политичарите или оние што ги бираме на избори, мораме да внимаваме какви пораки испраќаме со нашите активности. Од тој аспект апелирам да се смират страстите и сепак да не се употребува насилство во протестите. Ако граѓанските организации кои протестираат денеска сите своји барања ги формулираа во неколку точки: неотповиклива оставка на председателот Иванов, замрзнување на процесот за одржување на избори на 5 јуни и формирање експертска влада која ќе организира фер, демократски и кредибилни избори. Исто така таксативно и сублимирано сето оно што го разговаравме вечера. Кои би биле во моментов барањата на СДСМ?
Дел од тие барања се и за нас прифатливи од проста причина. Ја побаравме јавно оставката од Георги Иванов и не само тоа, поднесовме постапка за импичмент, односно за неговото повикување. Истовремено, цело време сме најгласни во тврдењата дека мора да се организираат регуларни, фер и демократски избори, а знаете дека и во делот на техничката влада, уште во процесот на 5 барања на опозицијата, ние баравме да биде формирана без разлика каква преодна влада, која што ќе ја подготви Македонија за регуларни, фер и демократски избори. И тогаш ќе спомнувавме и експертската, и технократската, и политичката, сите опции кои што ќе доведат Македонија да организира регуларни, фер и демократски избори, преку слободно изразена волја на граѓаните на избори, за нас се прифатливи. Сите тие опции се во игра до петок. Во петок, кога Велјановски ќе ги распише изборите, многу работи ќе бидат приведени кон линија на при движење на Македонија и дефинитивно кон избори. Дали деновиве контактирате со странците, со гаранторите на договорот, кои се нивните позиции? Постојано сум во комуникација, беше објавена на комуникација со високата представничка Федерика Могерини на Европската Унија. Разговарам со Хан, вклучувајќи го денеска исто така овој разговор со комесарот Хан. Имав еден полачасовен разговор од прилика 20 на минути. Постојано сум во контакти со амбасадорите, кои што се вклучени во целиот овој процес, и тоа го правиме и транспарентно, често информираме јавноста за деталите од разговорите. Секако принципиелниот став кој што СДСМ и опозицијата го имат во целиот овој процес се само реафирмира и потврдува по сите основи на делот на нашите тврдења. Тоа е јасно како бел ден, само власта се подлабоко навлегува во кашата која што ја заматува и на меѓународната заедница отприлика се и јасно исто така. Очекувате некаква помош од нив утре задутре или ќе останат само на апелите? Очекувам помош. Апелирам да преземат конкретни чекори во рамките на дозволените апели за помош од сите нас. Ние се усогласивме во процесот на договарање на договорот за Пржино дека ја повикуваме и бараме помош од меѓународната заедница. Знаете како и Груевски јасно и децидно зборува за нашата евроатлантска перспектива и позициите на Македонија согласно мнозинството граѓани како одлучиле. Од тој аспект таа помош не само што е добре дојдена, туку и е потребна и повикувам да преземат конкретни чекори. Не можат представниците на меѓународната заедница да молчат сега. Тие беа со своји проценки. Тие се гарантори на договорот. Има да ги кажат своите ставови. Ги повикувам да ги кажат конкретно своите ставови по основ на процесите кои што се случуваат и тоа на подециден и попрецизен начин од тоа што беше последните неколку денови. Последното прашање спомена во теков на емисијата директно американскиот State Department побара од Иванов да ја ревидира одлуката, слични барања во со поинаков поблак дипломатски тон има и од Германија, од страна на Европската Унија. Меѓутоа, од друга страна, председателот Иванов одбива заради презафатеност да се сретне со било кој од амбасадорите. ВМРО молчи, последната изјава од нив е, еднаш ја споменав, слобода и демократија е и некој да не одлучи да оди на избори. Доколку Трајко Велјановски остане на најавата што ја повтори и денеска, дека во петок ги распишува изборите. Првиот потек што Зоран Заев и СДСМ ќе го направат во сабота ќе биде кој? Прво, морам да го искоментирам овој влезен дел во прашањето. 1,5 мандат Георги Иванов. 5 години плюс 2 години. И нешто повеќе веќе најверојатно. Молчи, не реагира, не презима действија, опреши да преземе действија и тоа е заштита на криминалците. Катастрофа. Треба веднаш да си поднесе оставка и при тоа пред да ја поднесе да се обиде да ги повлече сите овие глупави акти надвор од закон и устав кој што ги донесе. Ако се распишат изборите и 16 е последниот ден согласно закон за прочистување на избирачкиот список, тоа ќе го докажеме и ќе го направиме последниот чекинг на неисполнетиот трет услов, од и двата веќе се неисполнети, и ќе ги презедеме сите овие действија за кои што зборувам. Се што ни стои на располагање. Се. Ако некој мисли дека вака
правејќи се наивно, како тој да не знае што Ѓорги Иванов направил. Како тоа да Трајко Вилановски може да носи одлука, а другите пратеници не може, а сите се бирани на листи, на 6 изборни единици, вкупно по 20 на листа. Секој го влече своето право. Ако се обидуваат на тој начин, мукло, подмукло, да го туркат процесот, тоа нема да им успее. Ние сме тука, се изборивме и за вистината за Македонија, и сето она да го знаат граѓаните. Дојдовме до целиот овој процес, ставивме своји подписи на договорите од пржино, ставивме своји гарантори преку гласањето во парламентот на сите овие одлуки. На крајот ни остануваат сите конечни сценарија за да ја вратиме слободата, демократијата и правдата во Република Македонија. Првата изјава после божикните празници 2015 година што ја дадов, 2016 година, оваа година беше ова е година на правдата во Македонија. Сите овие драматични состојби што се случуваат и последните денови, само уште еднаш потврдуваат колку е насушна потреба за враќање на правдата во Македонија покрај демократијата и сеопштата слобода. Тоа ќе се случи заради тоа што оваа година е годината кога ќе замине оваа криминална банда одлаз во Република Македонија и пополека ќе вратиме спокојот, слободата, еднаквоста, без да изградиме општество без реваншизми, да изградиме општество на единство, на сплотеност, за да може да очекуваме добра иднина за нашата Македонија. Ќе мора да се видиме уште еднаш за да ни одговорите како, бидејќи тој одговор изостана вечер. Само следете ги демократските процеси во Македонија, сите одговори ќе си дојдат на времено, тогаш кога ќе треба да се случат. Господине Заев, ви благодарам што вечерва бевте во Топ тема. Благодарам и на вас. Поздрав и до гледачите. Почитувани, тоа беше се во вечерашната Топ тема. За сите информации околу случувањата вечерва во центарот на Скопје, следете го дневникот на Телма во 22:30 и секако во меѓувреме telma.mk е адресата за сите точни, навременни и вистински информации. Од мене, довидување.